Особено ми е драго и задоволство да бидам во Кратово, меѓу кратовчани, во оваа древна населба со своја богата историја. Јас во моето обраќање, така ќе се осврнам условно кажано во два дела, на две нивоа, од аспект на значењето на овие локални избори за локалната средина и значењето на овие локални избори од аспект на државните и националните интереси. Ние на овие избори настапуваме со 33 советнички листи во 33 општини и настапуваме самостојно. Тука од аспект на локалните избори, еве за Кратово, слушнавме од нашата носителка Стојна Димитровска, ја образложи програмата на идните наши советници во општина Кратово и навистина колку што еве слушнавме, се работи стварно за едни квалитетни предлози за кои што ќе се залагаат нашите советници. Обично се вели дека општината, локалната самоуправа треба да создава подобри услови за живот на граѓаните. Јас можам да ви уверам дека во сите 33 општини, колку што настапуваме во 33 населени места во државата, на нашите советници, идни советници, не им недостасува знаење, туку желба за едно честно, домакинско и одговорно работење во локалната самоуправа. Затоа, нашите советници се обврзуваат на едно работење кое што ќе биде во корис, во интерес на граѓаните, бидејќи навистина мора да се каже стоп на тоа непрофитабилно, недомакинско и нерационално трошење на општинските пари и едноставно мора општините да ги вратиме на граѓаните, а не општините да бидат испостава на власта за плачкање на народот. Обично се вели дека нели куќа не се гради од кров, туку од темел и затоа ние треба од тука, од општината да почнат да се решаваат сите проблеми на народот, на граѓаните, да се решаваат реалните проблеми на народот, бидејќи тука е тоа основата од кај што почнува реалниот живот нели за сите нас. Иако ние гледаме дека во овие години власта сака да не убеди дека ние живееме некој европски живот, меѓутоа сите вие еве тука во Кратово и во други населени места, ние особено деновиве одиме низ Македонија, не го гледаме тој европски живот што го кажува власта секоја вечер дека го живеат граѓаните на Македонија. Тука нема некоја голема филозофија, науката се погрижила како може да се направи една убава локална самоуправа со убав стандард за живење, со квалитетен живот. Треба само еден предуслов. Потребни се чесни политичари. Јас можам тука да кажам дека тоа е можеби нашиот најсилен аргумент на овие избори, бидејќи во сите тие 33 советнички листи даваме една квалитетна понуда и ја бараме довербата на граѓаните со навистина чесни и честити кандидати кои што ќе работат во интерес на граѓаните. Во вториот дел, како што спомнав условно, сакам да се осврнам на значењето на овие избори од аспект на националните и државните интереси. Ова не се вообичаени локални избори како во сите нормални држави. Бидејќи гледате, имаме една марионетска власт, начело со Зоран Заев, која што брише се што е македонско. Бришат име, идентитет, историја и традиција на македонскиот народ. Затоа, овие избори не се за нас македонците вообичаени избори, бидејќи на 17 октомври треба да почне падот на оваа ненародна и марионетска влада која што не ја ужива довербата на народот. Ако на овие избори ја начнеме оваа власт, јас го уверувам дека многу бргу ќе има и предвремени парламентарни избори на кои што дефинитивно треба да ја испратиме во историјата оваа ненародна власт која што не ја ужива довербата од народот. Јас сум убеден дека на овие избори, значи македонскиот народ и сите државјани во државата ќе бидат на висината на задачата, ќе го послушат гласот на народот и затоа ние можеби повеќе како македонци нема што да изгубиме, бидејќи гледате на отворена сцена се брише и затоа треба на 17 октомври да покажеме на оваа власт дека не ја ужива повеќе довербата од народот. Затоа, почитувани кратовчани, јас ве повикувам на 17 октомври да излеземе тука, да ја поддржиме листата на Единствена Македонија, бидејќи, еве да спомнам дека ние во Кратово за прв пат настапуваме на едни избори тука во оваа средина и затоа ви повикувам ние како Единствена Македонија
ја бараме првата шанса во Кратово, меѓутоа тоа може да биде и последната шанса за Кратово, бидејќи гледате вие 30 години како овие власти во Македонија се именуваат, едноставно само лажат, крадат и што е најстрашно сега дојде на крај да ја растураат и државата. Затоа ве повикувам овој пат, гласајте за себе, за собствените интереси, гласајте за доброто на Кратово, гласајте за доброто на Македонија, гласајте за листата на советници на Единствена Македонија. Благодарам.